Надворешната канцеларија за криминалистички работи Кочани поднесе кривична пријава против ЗМ 55 години од Оризари поради постојање основи на сомнение за сторено кривично дело фалсификување пари. Пријавениот набавил две фалсификувани банкноти во поени од 50 евра со ист серијски број и на 20 јануари 2020 година во минувачница во Кочани се обидел да ги замени, но бидејќи банкнотите и биле со сомнителен квалитет на вработената, настанот го пријавила во полицијата. Со експертиза од Народната банка било утврдено дека банкнотите биле фалсификат. Истрагата ќе покаже дали се работи за изолиран случај или во прашање организирано криминално действување.